ono изнесличување да кои што беа во собрание, дали има некоја подлабока позадина за тоа што ковачки бизнес е за вас во собраниската говорница? Мислам нека подлабока позадина од неговиот страф, од она што значи модернизација, опремување и напредок на македонската армија нема. Јас лично немам дилема за тоа што се случува во ВМРО-ДПМН или конкретно кај пратеникот Ковачки. Жално е што досегашен, доскорашен припадник на македонската армија, кој сам одбрал да ја фрли униформата и да облече костум и да ја служи на една политичка партија и да ја замени армијата, се служи со вакви невистини. Се што досега изнеса во јавноста е тотална невистина. Знаете како, може би јас имам разбирање за нападите врз мене. Тие се политички мотивирани и служат да биде нанесе штета на мојот углед. Но не можам да најдам објаснување и оправдување за нападите врз неговите поранешни колеги, припадниците на македонската армија, кои одбрале да ја задржат униформата и да останат во овие редови да работат во интересите на државата. Како министарка за одбрана, и морална и секаква обврска имам на тоа да се спротиставам. Се што беше кажано изминатиот период од него е навистина голема лага. Да ги обвините вашите поранешни колеги, сегашни припадници на армијата, дека крадат, дека биле уапсени некаде, дека нанештуваат штета на угледот на државата, навистина е ноторна лага. Од денес натаму немам намера да одговорам на ниедно негово прашање, затоа што тој не го заслужува вниманието ниту на Министерството на одбрана, ниту и заслужува вниманието на припадниците на македонската армија. Тој се плаши од две работи. И сега ќе ви кажам што се плаши. Се плаши од овие две папки. Во оваа папка се доказите со кои што ги побивам сите негови тврдења дека кријам имот. И ова е составен дел на тужбата која веќе ја поднесов против него, како што впрочем и ветив на македонската јавност. И се разбира, ќе барам тој судски процес да биде отворен за јавноста, за да може сите вие да видите што се случи. Во оваа папка се крие товарот на неговото минато, кој што длабоко го боли и заради кој не може да добие НАТО сертификат. Јас не сум дел од неговото минато. Тоа што тој правил во минатото е негова одлука. И за тоа треба да ги сноси последиците. За жал, зелената папка е класифицирана, но еве го потикнувам, бидејќи секогаш е во интерес на транспарентноста на јавноста, нека се одвори пред вас и нека ви каже. Тој најдобро може да зборува за своето минато.